Олимпия Лазоровски. Секоја сакам да видам вака, иако сум брз на јазикот и на тоа, секоја сакам другите да кажат нешто. Само почекате малку микрофона да ви врата. Се слуша, се слуша. Ја мислам дека ќе ме чуете. Се слуша. Размислувајќи секогаш околу тоа, многу ќе биде јако. Размислувајќи секогаш околу тоа, Македонија и она, секогаш сум бил определен на македонското. Не знам, зошто од дете од малена ми навлегло тоа во крвта, во емоциите, во многу сум разочаран од состојбата денеска, на времето во кое што живееме. Многу сум разочаран што не сме направиле до сега јадро македонско со црвени и не знам какви линии. Многу сум разочаран. Но не предаде. Мислам се дека некој чукун внук од некаде кој што и јазикот не го знае македонски, во некој момент како идеја може да се врати Македонија. Денеска сме ние најпонижуваниот македонски народ во својата држава, само отку ќе кажам дека босанците, бошњаците добија националност кој што нема уште од 44-та година, 43-та, тие добија и овде во Македонија, тие ќе бидат босанци, а ние ќе бидеме граѓани. Тоа е една работа. Втора работа, ја како го разбирам светот денеска, една стропа од една песничка, некоја што ја напишам, ќе ја зрецитирам за правдата, како ја гледам ја. Правдата е сон вечен, патот на вистината сечен, крадецот не е спречен, ништожникот до Бога ока вечен, а сепак славата во Македонија е миг свечен. Како да го најдеме лепилото, да речем и ја во крадежиството работим? Цементот е спој на шлунакот, водата и она и станува камен, бетон. Кај да го најдеме лепилото ние, а не само да се вика, како да се споиме, единство да направиме, ово да направиме, да сториме. Мора да се бара, да се искорни од некаде, лепилото да се најде на вистина во националната држава и борбата, пошто е борбата сега и меѓу државите, корпорациите, банкарскиот капитализам во светот, либералниот, кој што ја ги руши државите, државите на него го пречат. Ја мислам дека и од таму треба да се бара еден Николес кој што ќе не сврзува во македонството. И да се каже дека Македонија е држава на македонскиот народ, како што беше парно. Благодарам и се извинувам.